Ќе останат ли без работа наставници по хемија, биологија, физика и географија, откако овие предмети од следната учебна година ќе се спојат во еден? Од СОНГ добиле ветување од Министерството за образование дека ќе направеле се за овие наставници да не останат на улица. Првиот човек на синдикатот Јаким Неделков за Алфа вели дека од надлежните добиле ветување дека нема никој да остане без работа, но ако има промени, синдикатот веднаш ќе реагира и ќе застане во одбрана на работниците, иако досега често сме биле сведоци на празни ветувања. За историчарите ваквиот потек на власта е избрзан, кој целосно ќе го уништи и онака лошото образование. Велат потребна е длабинска реформа, но и сеопфатна дебата која би вродила со плод. Да се повлече концепцијата за основно образование, да се стави мораториум, да се продолжи со постојните наставни програми, се дека не се поведе една поширока јавна дебата, меѓутоа сериозна, врз основа на сериозни анализи во кои што ќе бидат вклучени сите релевантни наставници, издруженија на историчари и така натаму. Ваквите концепти, видовме, се избрзани и наместо да резултира со некои сериозни реформи во поглед на квалитетот на образованието, го доносат сосем наспротивната. Според објавената наставна програма, може да се забележи дека предметот историја и општество воопшто го нема. Го нема ниту изборниот предмет етика во религиите. Дополнителен проблем е тоа што во предметот природни науки речиси да нема ништо поврзано со географија, посебно со територијалната. Од наставната програма може да се забележи дека 600 одделенците ќе учат за својства и промена на супстанците, сончев систем, сили и движења, потоа за електрицитет и магнетизам, како и за грижа за животната средина. Инаку наставната програма за 600 одделение кој ќе се спроведе од новата учебна година нема да ги има предметите историја и општество, а хемија, биологија, физика и географија се спојуваат во еден, кој ќе се вика природни науки. Инаку овој модел го спроведе претходната министерка за образование Мила Царовска.